пак. Само за тебе, знај, ќе направам јас сѐ, погледни ме мене, за љубовта не се. Јас само за тебе, знај, ќе направам јас сѐ, само сакај ме мене. Oh, baby, ти ми значиш сѐ. Во секојов наш неуспех, сѐ поискусна сум, знај. Но се чини овој пат дека е крај. Ќе учиме со други да се гледаме. А јас учам од најдобриот, го учам јас тоа од тебе. Од изворот, преку неговите прсти до нас, времето прави целосен круг. Нова ера со нов импулс. Новата пролет за македонскиот звук. Деминутивот никогаш не звучел толку големо. Во Хитмејкер е Николче Мицевски. Николче, добре дојде у Хитмејкер. Добре ве најдов. Благодарам за поканата. Задоволство е да се разговара со тебе. Човекот кој што ги измести границите на жанровите во Македонија. Па, не знам. Може би, не знам. Или ги избриша границите. Да, поубаво. Повеќе, може би посоодветно е да се бришат граници, затоа што музиката е музика. Македонската музика е македонска музика и, па, сите ние некако, сакале, неќеле, по природа, мислам дека исто ја чувствуваме македонската музика, колку и некој да не слуша или да се прави дека не ја слуша и така натаму, или оние што најповеќе ја слушаат. Добра песна, дали било поп, дали било џез, дали било рок, дали било изворна народна, горе-долу сите ја чувствуваме како македонска и како наша музика. Така да некогаш и границите и не се јасни, многу пати измеѓу поп и фолк песна не се јасни од повеќе параметри, земајќи од мелодиски, од хармонски прогресии, сосема истото. Некогаш е пресудна начинот само на изведба, па да дефинираме дали тоа било народна или поп песна или забавна и така натаму. Така да, ете, така ќе го земеме како бришење на граници. Дали и оние кои што го посветуваат животот на блуз, на џез, некогаш во животот доаѓаат во период кога едноставно веќе не можат да го потиснуваат тоа што значи фолклор? Во себе, во својот ген. Да, па гледајќи вака наназад, горе-долу сите имаат еден период кога ќе се вратат на корените на македонското. И тоа е природно, веројатно. И мислам дека и секој музичар од било каде, дали бил германец или англичанец или русин, некогаш во животот, колку и да е нешто друго, нели, блузер, како што кажат, мислам дека има еден период кога се навраќа и го обработува тоа своето, изворното. Така да и во Македонија многу примери имаме, мислам дека, кога се навраќаат и го обработуваат или интерпретираат на свој начин. Долго време требаше додека дојдеш до свој солистички албум. Дали чекаше да порасне Николче Мицевски на некој начин за да може да го реализира сето тоа што му е во главата на оној начин како што е? Да, потполно си во право. Затоа што материјалот е таков како што е, комплексен од типот на жанрови, меѓутоа и на музика, и мислам дека ако го правев порано во некој период, немаше да биде таков како што е. Може би не бев доволно зрел или па немав доволно материјал за да сето тоа го Или доволно кредибилитет да повикаш соодветни Тоа плюс, луѓе. Тоа плюс, тоа плюс, да. Се разбира, затоа што, знаеш, на естрадата сите се бориме, сите се стремиме кон своји слушатели, на нашата музика, било да ја работиме тоа лично за нас или за артистите, меѓутоа ја сметам за моја музика, меѓу другото. И треба период да помине за да направиш една база на слушатели, на слушатели кои те слушаат и те препознаваат на некој начин, пак ќе кажам, за било кој да работиш. Така да, за сѐ си треба време и тогаш кога фатив да го работам, чувствував дека е време. Една средина како Македонија, каде што многу тешко, да кажеме, се живее само од музиката. Да. Неопходно е пред сѐ да си човек и ако си човек, имаш и добри луѓе околу себе. Да. И неопходно е да има луѓе кои што те разбираат и кои што не би гледале сѐ преку чекот, за да соработуваат со тебе. Затоа тој кредибилитет многу важен, за да можеш да ангажираш повеќе луѓе кои што нема да биде Кои нема да се замараат со хонорарот или колку време ќе потроши. Бидејќи се свесни дека се дел од нешто поголемо и од вас самите. Да, така е, така е, така, баш како и претходно што кажав за музиката, така и кругот на луѓе. Полека ги правиш, оние што се најискрени, што навистина те почитуваат, остануваат, секогаш се тука за тебе и за било каков проект. Значи, имам круг на луѓе, на музичари, кои било кое време да ги повикам во студио, ќе дојдат и нема тука прашување зошто или за кој снимаме или за што работиме. Така да и тоа е пак ќе Една речам пејачка од Битола, височка, убава, знаеш, да, да не ти кажам, кој, можда ја знаеш, можда не ја знаеш. Да. Ќе видиме нешто, ќе крстиме што ќе излези. Да, нешто. Можда македонско девојче, нешто така, ќе видиме. Што да? Што да е, да. Како стапи во контакт со Каролина? По битолска база или? Сите тоа ме прашуваат дали по битолска база, ама најискрено не по битолска база, таа е генерациски, таа ми е генерација, ама генерациски школска една пред мене и учеше таа гимназија, јас учев музичко, иако во Битола музичка гимназијата се само преку Драговорот, преку реката, ама немам многу контакт. Подоцна таа дојде порано и во Скопје тука на студии, јас малце покасно. А 2003-та, 2004-та, случајно преку член на бендот, тогаш имаше еден бенд, па имаше некое реформирање на нејзиниот бенд и ме викнаја да свирам клавијатури. И буквално и тогаш ни беше наш прв контакт и муабет со Каролина, ама не се знаевме од Битола, не. Она тогаш беше на Евровизија, 2004-та? Не, можеби да. Првиот пат, како беше така нешто. Вториот пат бевме заедно сите, кога беше во Хелсинки, Мојот свет кога ја пееше. И таа соработка така, од 2004-та до ден денес сум дел од бендот. Горе-долу сме костурот на бендот веќе 20-тина години истите. И како е да работиш во студио со неа? Моето искуство со неа е една огромна леснотија и професионализам од нејзина страна. Па нема полесно, мислам, не, еден од најлесните соработници. Еден момент со неа, која бе, Милениум со тебе беше, значи, дојде мртва болна. Меѓутоа, моментот кога се стисна рекорд, немаше ништо. Да. Не се слушаше таа болест и таа изнемоштеност. Каролина е за професионалец, знаеме сите кои малку ја познава, знае дека е професионалец, ама во поширока смисла. Кога ќе дојде во студио, знае што сака, што е многу, многу важно за еден изведувач. Има пејачи кои доаѓаат и експериментираат, па вака, па така, па денес ќе снимиме едно, па за два дена ќе се врати, ќе му текне нешто друго, знаеш, си имало искуство, ги има различни. Да. Или му кажал некој нешто и он Да, или му кажале дома дека ова види вака, добро, па сега и одма сомнежност. Не е важно, се, и тоа е легитимно, почитувам и тоа, подобро да го измениме, отколку од кога ќе ја завршиме песната, издаеме, па стално да ни биде тема на разговор, еј, да, може вака да испеам тука. Каролина е дефинирана комплетно и кога доаѓа, знае како да ја испее песната, што бара и при тоа кога преслушуваме, прилично самокритична многу и бара најдобрата варијанта. Меѓутоа, јас се смеам и 10 пати еден дел да испее, и 15 пати таа потполно исто го пее, како што го пее и на живите настапи, кога било каде настапуваме. Разликите само она си ги слуша. Само она си ги слуша разликите. Значи, толку е дефинирана. Така, да, како иде, што го иде по филинг, она слуша нешто што ние не. Има испеано да. Во студио, сега да ја слушнеш во живо, горе-долу, освен можеби полустепен, мислам дека ја поспуштивме, нормално, или еден степен, да. Јас сум паднат степен и пол, на пример. Па и јас сум сигурно, една терца. И така да е дефинирана и знае што сака, почитува, значи, тоа што Дали ти беше предизвик или товар двојката да ја правиш? После успехот на кецот. Да, и двете. Беше и предизвик, ама и голем товар. Прво мене, затоа што од мене се чекаше нормално да понудам нешто и да тргнеме. За гледачите да кажеме за Македонско девојче 2. 2 и Извор после тоа. 1, да, и Извор. Да. Па добро, и Македонско девојче беше товар на некој начин после кецот. Да, да, прашам. Ама тоа Извор е веќе продолжување на соработка, нели? Добро, ама ама во двојката имавме многу успешни песни и тоа тежеше за сега да направиме продолжение на тоа, нема да биде тројка, одлучивме ајде да не е, нели, трет дел, да биде со друго име, меѓутоа и у филмовите тројката е најбез везе. Да, за да не биде така. И отидовме со друг. Иако оркестрациски, ако се земи, оркестрациски е сосем поинаку филмот од двојката, од Македонско девојче. Тука има друг начин, друга оркестрација, други ударни, имам гудачки секции, десетина, 12 виолини од Македонска филхармонија. Така поинаку звучи од овај првиот кој повеќе джез, блуз и така натаму. Она што го почитуваме, на пример, како случајот во Низар, каде што влече влијанија и од синтвейв, и од неопанк, да, и византиско, меѓутоа се работи за авторски песни. Авторски, апсолутно. Како и Македонско девојче 2, да, Извор, значи тоа се во народен некој дух, да кажам. Дух во народен, меѓутоа, староградски скроз, моменти, да, меѓутоа тоа авторски песни. Апсолутно. Текстописец е Малинова на двојката? На Извор е, да, Малинова, а во првиот дел Малинова има две, Кој да ми запее и Смеј ми се смеј, Кој да ми запее една од најуспешните од тој албум, и Валентин Соклевски ги пишуваше, тој е од Битола еден текстописец. Велиричива е? На Валентин, Вези, вези, чалгиска. Да, тој ги направи баш така со некој архаичен израз и навистина соодејствуваа со Каде музиката, снимавте? Со филм. Во студио Иксел, кај Деки, кај Дејан Момировски. Момировски. Да. Таму комплетно. Го имавме цело време на светот. Не се брзавме воопшто. Ниту за првиот, не ве ниту за вториот албум. Немаше сега, почни со Тоа се слуша. Ама до јуни дека мораш да го завршиш. Тоа се чувствува кога некој работел. Да. Отприлика година, година и пол ни фати и едниот и другиот. Значи, по година и пол, зборам од прва песна творење до ремикс на крај. Николче, направи ти нови стандарди некои во презентирањето на, еве, на овој World Macedonian Music, па и преку видеозаписите. Да. Сепак се на едно високо ниво. Да. Ги работеше со Даниел, нели? Со Даниел Јовевски два и еден имам со Огнен Шапковски. Така, значи, двајцата се перфектни. Одлични се двата. И воспоставивте и еден нов стандард на презентација на музиката преку тие, кажам, раскошни видеозаписи. Тој принцип се испостави дека е успешен со обработките албумот што го правев за Next. И така некако Тие со Шапковски го правите? Со Шапковски, да. И публиката колку сака да слуша, толку сака и да гледа. Дури некогаш повеќе сака да гледа, мислам, отколку да слуша, нели? И ако на добра музика направиш добро видео каде што ќе го задржи вниманието на гледачот, тоа е, имаш, да речеме, успешен производ. Често и на добра музика има лош спот, тоа е, за жал, негативно се одразува на самата музика, а има и обратни ситуации, на лоша музика, одличен спот, Да, па и тоа спотот ја вади. Да, вади. И се испоставува дека публиката сака да види добро видео, сработено, каде што исто така е посветено многу време, многу, многу време, еве, конкретно. Кажи ми, колку се исплати човек стварно, бидејќи, ете, тие спотови да ги земеме. Да. Не, тоа се скапи спотови. Скапи, да. Не знам сега, ти можеби овој, оној пријател си се снашол, можда, не знам, Апсолутно не. Меѓутоа, она што е пред камера, а се кошта, Да. од екипа до реквизита и така натака. Костуми само колку штием, костими и така натака. Дали се исплати таков видеозапис за моменталната состојба на македонската музика и застапеноста во медиумите, Да. тука? Ако земаме финансиски, ако земаме, значи, еве вака, наједноставно финансиски, воопшто не се исплати. Ако гледаме од тој аспект, затоа што на кој начин ќе Значи, ако гледаме допредносот, Да. не се исплати. Меѓутоа, јас тргнав со една идеја, еве сега и вториот албум го работам. И горе-долу ќе го задржам тој начин на презентација со спотови кои се така добро сработени. Меѓутоа, тргнав од тоа да го направам за мене лично, за лична сатисфакција и да покажам на народот дека, еве, тоа работам како што работам. Воопшто не размислував, верувај ми, на финансискиот дел. За едниот двата спотови комплетно ги реализирав, за едниот спот спонзорираше Алкалоид, видоа во тоа супер дека е сериозно, не е нешто несериозно направено. Така да, а и не се замарав искрено, дали биле, дали не биле, јас ќе го направев, се разбира тоа. Направив после серија на концерти. Тоа е многу важно да знаат сите спонзори идни во Македонија дека артистот кој ќе науми нешто, дека он ќе го оствари тоа, туку треба спонзорот да одлучи дали сака да биде дел од тоа, да. Или не сака да биде, да. Направив после уште серија на концерти, во Филхармонија го заокружив. Исто, не разговараме за финансискиот дел, знаеш колку кошта само салата, имав 50-тина, 60-тина музичари, колеги на сцена, секој треба да биде платен, тоа што сме пријатели, сме пријатели, меѓутоа мора да е секој испочитуван за тоа што го дава, нели? Ама, апсолутно не го мислам и се заборава тоа. Ама останува моментот сега кој ќе го видам или кој ќе го види некој, или кога ќе се емитува на телевизија или некој го погледнал концертот и кога ќе каже дека супер, го гледав ова. Така да, по некој убав збор, се, вака, се другото претходно се заборава, целата таа мака или зло. Така, така. На крај краева, знаеш, ние правиме и оставаме нешто позади себе, за да не памтат утре други ден. Сите тие маки, мачења, тоа си е наша работа. Додека го правиш, тие маки ве поврзуваат меѓу вас, екипата. Да, да. Ако е се лесно, ќе дојдеме, ќе снимиме, чао, Да. плати Да. и чао, пријатно. Така. И нема ништо во тоа, не останале емоции, спомени. Така. Значи, секогаш ќе кажам дека потта, оддаденоста, сите маки, иако биле мизансцена, Да. секогаш се гледаат, се чувствуваат во Така. производот. Така. Колку си се вложил, колку искрено си се вложил, и секој што бил дел од целата Колку и да работа. мислиме дека тоа никој не го знае, Да. тоа стои како информација, како некоја метадата во производот. Да. И тоа едноставно е со таков набој на енергија што не може да биде избегнат, не може да биде тргнат на страна. Така е. Значи, кој ќе го види, станува свесен дека добива нешто што некој го Така е, така е, баш. го направил се онака чувствува. темелно. И затоа викам јас секогаш кога се работи нешто, мој принцип од секогаш, уште од факултетските денови кога учев композиција и така натаму, секогаш ми викаа и професорите и како животна лекција, кога и шо и да правиш, дај 100% од себе и повеќе, тоа во моментот што го знаеш. Значи не се штеди, не нешто да направиш само колку да направиш, па мислиш дека некој си зафркнал или си поминал со полесно, апсолутно. Дај се 100%, затоа што тоа останува. Пред 20 години си ги заборавил маките, така, или колку си се вложил, ама го слушаш производот и си среќен, пошто знаеш дека си се вложил 100%. Сега, некогаш ќе дојде некоја работа, не можеш докрај да се посветиш, ама се чувствува. Сега јас кога ќе си слушнам некоја пред 15, 20 песни, некоја фестивалска или било каква. Јас секогаш викам, не бараме од животот да е лесен, бараме да е содржаен. Е, така е, баш, баш така. Мене, ако е лесен, не е интересно. Снимавме нешто, мислам дека 26 часа снимавме. Имавме 2 сати одмор и пак снимање. И вика, како можеш да издржиш? Вика, ја викам, види, сега и да бевме покрај базен, да не работевме ништо, ја пак ќе размислував, ќе гледав со очиве, ќе мрдав со рацеве. Истото го правам и сега. Да. Баш така. Така да не ми е многу различно. Така е, баш. Баш така. Николче, на што работиш следно? Ја Николче те викам, зашто Никола? Бе, така сум по правило, Николче, инаку Никола. Пробав да се потпишувам Никола. И, не знам, ама тие што ме знаат, тие сите што ме знаат, пак ме викаат Николче. Па не знам, мене ми е пооригинално. На лична карта сум Николче, така ме крстиле. Работам на повеќе работи. Сега нешто и смеам, нешто и не смеам да откриеме. Не знам кога оди емисијата, за да знам колку да Па не откривај, брзо ќе биде. Брзо ќе биде, да. Имаме една нова песна сега, ја завршивме баш пред ден-два со Next Time, нешто ново, авторско е. Малку поврзуваме од тоа што сме правеле, малку Така. ново. Исто и со Корелина работиме на една нова песна, поп песна. Се надевам дека за брзо исто тоа ќе излезе. Има неколку млади артисти, секогаш сакам талентирани деца кои, вака, со кои работам. Имаше сега некои исто конкурси, знам, за Макфест нешто, праќаја ја, не праќаја, не е важно дали ќе биде Макфест, важно е дека ќе ги средиме тие песни. Работам еден голем проект кој ќе биде објавен, како да е деновиве, на 1 септември. Нешто што е ептен големо и вака ми е голем предизвик и товар за да го сработам со Македонска филхармонија комплетно и други артисти, наши познати. Така да до 1 септември ептен ќе се посветам на тоа, затоа што има пишување оркестрации, знаеш како оди таа работа со оркестрациите, да биде се перфектно. А кажи, Мора, нема после друг начин. Си дел од миксање на сите овие работи? Да, апсолутно. Апсолутно. Пошто миксањето знае да е ноќна мора, посебно за вака гломазни проекти што ги Да, работиш. па горе-долу и повеќето генерално првично јас ги средувам, едитингот, кога се работи, еве, за неколку концерти со филхармонија што сум ги работел. Може на краен звук да отидам до кај Деки, нели, да го средиме како саунд во студиото, меѓутоа едитингот најдобро јас си го знам. Ако утнал од втора виолина, знам кај утнал и од кај да земам, нели, да го ставам или било кој инструмент. Со Деки се запознавме 2001, можеби. Кога беше, Прилеп? Кога беше ти војска во Прилеп. Да. И првиот мој впечаток беше човеков растура. Значи, Да. беше виртуоз. Мислам, Да. е виртуоз. Да. И тогаш, добро, он на почеток некој беше продукциски, но и веќе поминати се, нели, 25-6 години, претпоставам дека станал виртуоз и у продукција. Одличен, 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 нема збор. Јас работам со него веќе 15-тина години, значи секој мој производ, финалниот производ го работиме таму, секоја моја песна. И најважно е да се разбираш. Вкус. Сме се погодиле со вкус, се разбираме, тоа е најважно. Е, сега, нели, продукциски многу пати има и стандарди, меѓутоа и вкус е прашање во вкус. На некој му се допаѓа таков начин на микс, на некој не му се допаѓа и тоа и во светски рамки. И светски ствари кога ќе слушнеме некојаш, ако фатиш да анализираш, можеби не ти се допаѓа, ама тоа си е на некој став и еве го тоа поминува и се слуша. Иначе не знам дали ти имам кажано, и јас уствари прв пат во живот те видов претходно, пошто те гледавме на телевизија, иако па тогаш, не, малце претходно ти беа почетоците. Јас со воз од Битола за Скопје студент и ти во војнички влегуваш на железничка станица, си се враќаш за Скопје. Прв пат те видов тогаш. Не се знаевме, бе, помал бев, ама како да. Со Walkman, веројатно може. Не знам, се жал, знам дека беше со војнички, али тогаш со касета и две батерии кои што ти траат точно кога ќе стигнеш до Скопје, веќе завија касетата. Да, малце влечи. Пола степен. Николче, фала ти, фала ти многу што беше гостин дел од Хитмејкер. Фала ти, фала ти за поканата. Ти ја пратам емисијата. Ти ги имам изгледано. Ајде, да не речам сите, ама 80% од епизодите. Фала ти многу за поддршката на Хитмејкер, бидејќи си дел од уредничката политика на Вистинска. Да, Вистинска телевизија, и те поддржуваме и секогаш чекаме нови епизоди, како пред некој ден аларм, нема епизода. Уствари, епизодата стигнала во спам. Во спам стигнала, да. Ништо, поздрав до Скипи. Е, така. Фала ти многу уште еднаш. Фала ти. Фала ти. На десетото место е Калиопи со песната Парам парче. Луда моја главо, луда среќо, не ме мачи ти. Кога зборови од мене течат како црни вулкани. И со секој чекор кога рушам светови. На деветото место Никеа со песната Икс плус Зет плус Ипсилон. Твојата љубов е дива, а ти си толку мила. Јас сум само аутсајдер, вистински љубовник, аматер. На осмото место се Фикшн со песната Булевар. Нова пролет, празен булевар, бранот мој е, не го запирај. Тонам во море, подлабоко од земјата, бранот. На седмото место е Санела со песната Те имам само тебе. Не би сакала да зборат ништо за нас. Љубовта ја чувам како знам ја сама. Јас сум супер кога душо ти си среќен. Тогаш среќна сум и јас, биди покрај мене. Те имам само тебе и ништо друго не ми треба. Шестото место е Ата со песната Тумба Дивина. Оној што бара, што бара ќе најде, оној што бара, што бара ќе најде, од што ќе најде, ќе отчајува, од што ќе најде, ќе отчајува. На петото место Горки со песната Љубовен трамвај. Еден допир е сосем доволен да знам низ што минуваш. Сите зборови ќе се залудни, ако поглед не каже. На четвртото место е Пепел со песната Четири погони. 15 за еден, сметката ја плаќам, влегувам во кола, за бола се фаќам, тука нема зошто да се враќам. Патот ме води, знај, не сакам да знам кај ќе дојде крај. На третата позиција за оваа недела е Јован Јован со песната „Наопаку и терсено“. Пондека тешко станувам и баш налево стапнувам, погрешка паста готувам, сабеја чадарам. И одма врв се скинувам, за куч стан пребарувам, у лифтја се заглавувам, сабеја чадарам. Што не е во ред, дали јас или луде цел свет, се чини дека денов е наопаку и терсене, наопаку и терсене, наопаку и терсене, се чини дека денов е наопаку и терсене. На црвено претрчувам, пред нос петка пропуштам и мајка шајка спомнувам, сабеја тарарам. За автобусот капувам, си знам, пак ќе задоцнам, у него ќе се задушам, сабеја тарарам. Што не е во ред, дали јас или луде цел свет, се чини дека денов е наопаку и терсене, наопаку и терсене, наопаку и терсене, се чини дека денов е наопаку и терсене. Што не е во ред, дали јас или луде цел свет, се чини дека денов е наопаку и терсене, наопаку и терсене, наопаку и терсене, се чини дека денов е наопаку и терсене. На второто место оваа недела Коска со песната „Денот“. Како предлог за оваа недела се Конспираси со песната Прогонува. Фрлен во тебе поглед, далеку повикува некое чувство. Облак од мисли опива ум, засенет од него. Копнеж душа јаде, од немир нема каде, вечно одбиван, никогаш дослушан, во мисли влезен, не размислуван. Нема, нема рај, гори, гори, нема крај. Надеж бега, што ли сега, чудна појава прогонува. Гласен звук наближува, проклета илузија. Отекнува војска, војуваат мисли, вечна е борба изгубена. Нема, нема рај, гори, гори, нема крај. Нема, нема рај, гори, гори, нема крај. Надеж бега, што ли сега, чудна појава прогонува. Само абракадабра, ачире, бачире, бу, хокус покус, препарантус, штом не чуеш, ти си ко шлогиран кактус. Дај микрофон и појачај тон. Не ме зјапај ко морон. Ко терорист у авион. Ке ти дадам мирен сон на јужен крак од Пентагон. Вуду, чваре и кочо, така наречен фунду, заедно со принц, крал на каприц, ке направа да се зависни од хип-хоп, R&B, мрцен вици, висок шлиц наместо шприц. Ху, баба, ху. Пази се од вуду. Ху, баба, ху. Маскирани у фугу. Наплаши се, ела, приближи се. Стегни ти, правени. покаже мило, тие што го гледаш и да знаеш, Бога ми, и него му е мило, па у него има крв цело кило, штом да видов тебе злато, остар сум ко шило. Ху, баба, ху. Пази се од вуду. На првото место оваа недела Елф со песната „Веруваш или не“. Дали сум човек, сум духовно искуство или сум душа во тело, а искуство е она кое веќе ти е неважно. Веруваш или не, може би исто е. Верни во нешто што не знаеме. Но еве не сепак сакаме. Ти мораш да отфрлиш се од себе, за да можеш се да добиеш.